Одма да кажам, дека на заклучокот предложен од председателот за да се избришат 202, ќе бидам против, не мислам да сносам никаква одговорност на повик, бидејќи за тие 202 ние немаме никаква ни веродостина исправа, него имаме само име, презиме и улица и број. Значи, без факт, без доказ да избришам 202, утре да си покренам некој постапка на мене, исклучиво ви кажам дека нема да гласам. Јавно да стои дека се знае постапката на бришење. Замислите некоја политичка партија да дојде да наведе луѓе што се живи, а да ги стави као покојни, да немам доказ ја да избришам ја. Ама, можно е. Ама, каде да знам јас за овие лица? Па, прво да ви кажам, дека пресек на датум кога умреле е 2.2.2014 година. Па тие ние предходниот ден, во понеделникот, избришавме 150 и со 2 покојни. Може да се оде. И овие што ги спомна подпредседателот, тие што ги спомна подпредседателот, тие беа избришани, ги немаш. Тие што беа во дописот од Социјалдемократскиот сојуз, ги немаш. И сакам да кажам, дека исклучиво не влезе, затоа и кажам, дека 202 избирачи, покојни или не, без доказ, без веродостојна исправа, не. Тезата дека ние ќе ги избришеме, па после ако имаат право они да си поведат управен спор, тоа е многу лоша теза да спремам. Да имам доказ и да имам од кога е критично дали е втори може не избришени, тогаш ќе имам.